Нашите деца растат во комплетно друг свет од оној во кој што ние сме растеле. Јас сум миленијал родител и веројатно гледам малку и негативно на присутноста на AI и на дигиталните алатки, меѓутоа сум свесна дека мора да се прилагодат заради тоа што и оној свет во кој што тие ќе бидат чинители и родители ќе биде многу поразличен, затоа што што побргу се прилагодат на тие алатки, тоа полесно ќе бидат прифатени од пазарот на труд во нивната иднина. Една многу битна промена забележав кај него. Моето дете научи можеби многу повеќе и soft skills отколку што научи дигитални вештини, кои што, нели, одат рака под рака едни со други. Јас не бев сигурна дека тој знае да се исправи пред група луѓе и да презентира некој свој проект, што е точно тоа што се случи на крајот на курсот по Photoshop. Се исправи, зборуваше една минута и мене едноставно не ми се веруваше. Позитивно, исколирано и, ако можам да искористам англиски збор, многу rewarding. Ја на себе прво би сакала да си препорачам да продолжам да го поддржувам моето дете да се вклопи во она што го опкружува во моментов, а на родителите би им препорачала да им пружат можности и да ги запишат децата на некој од овие курсеви, заради тоа што ќе видат огромни промени не само во примената на дигитални вештини, туку и во општата комуникација со другарчињата околу себе.